оваа денешна јавна расправа, почитувани пратеници, почитувани колеги од институциите, почитувани колеги од Сдруженијата на граѓани. Во суштина, слушајќи ги исказите на предходните говорници, а и целата дискусија во рамките на оваа јавна расправа, навистина, вака, сум изненаден како целиот овој проблем е дозволено да дојдеме до тука, кога има доволно експертиза, знаење, искуства, може капацитети не толку, но се доведохме во ситуација да не можеме да го решиме овој проблем на најкритичните луѓе во државата. Мојот исказ е насочен од практичен аспект. Ние како Сдружение на граѓани можам да кажам дека Тони Сали беше дел од нашето Сдружение. И многу добро знам низ што поминуваше Тони и како заврши, сите знаеме, за жал. Оно што е важно е ке потенцирам три работи. Пошто целта на јавната расправа е имплементацијата на законот за неевидентираните лица во Матична книга на родени, издвоив три клучни аспекти. Првиот е дополнителниот упис во Матичната книга на родени и добивање регуларен извод согласно законот е предвидено 5 години од уписот во посебната Матична книга на родени. Тоа е едната работа. Втората работа е, иако лицата се регистрираат во посебна Матична книга на родени, согласно член 2 од законот за неевидентираните лица во посебната Матична книга на родени, може да остваруваат 4 права кои се дефинирани во самиот закон, за кои предходните говорници многу добро ги кажа. Да не ги повторувам, ниту едно од правата лицата не можат да го користат како што треба. Сите права ги уживаат со дополнителни ургенции, помеѓу вработени од една институција во друга. Например, ќе дадам за упис на децата во основно образование, мора Министерството, вработените луѓе во Министерството за образование да вратат директно на училиштата за да ги запишат децата. Тоа не е имплементација на закон. Затоа што самиот закон не го дозволува тоа, иако е донесен. Законот предвидува решение само за лицата кои се пријавиле на јавниот повик. Согласно тоа што стои во повикот, мислам во законот е дека на јавен повик може да се пријават лицата кои не се евидентирани. Тоа значи дека лицата кои нема да успеат да се пријават во рамките на тој јавен повик остануваат воопшто неевидентирани и тие лица произведуваат и продуцираат дополнителни неевидентирани лица. Оно што е важно, што треба да го потенцираме, не би сакал многу да навлегувам во детали за тоа што голем дел се опфати и навистина ме радува што има конкретни предлози јасни за кои мерки треба да се превземат бргу во многу скора иднина. Како заклучок е дека законот за неевидентираните лица во Матична книга на родени не е соодветно решение за човечките судбини на овие граѓани. Дефинитивно треба да претрпи дополнителни измени, каде што навистина ќе се размислува за решение и олеснување на животот на луѓето, а не дополнително усложнување на процесите, особено на животот на тие луѓе. Институциите мора да се реорганизираат, структурираат соодветно и да се посветат сериозно на усогласување на постоечките закони, за кои веќе збореа и професорот пред мене и колегите пред тоа, и да се обезбеди брзо решение кое е функционално во упис на постоечката книга на Матична книга на родени. Не во посебна евиденција која не функционира и не ја препознава самиот систем, кој системот ја носи. Овој проблем се обременува дополнително поради самиот закон кој не е корисен и не е функционален и неефикасната администрација, најверојатно слабите капацитети и несоодветната институционална координација. Благодарам многу. Ви благодарам, господин Демировски. Прво прашање до вас ќе упати пратеничката Емилија Рамбабова. Побелете, колешка.
Благодарам, председателке. Почитувани представници на институциите, почитувани представници на граѓанските организации, почитувани колеги пратеници, почитуван господин Демировски. Мисијата на вашата организација е преку своето делување да дава придонес во локалниот развој, развојот на млади лидери и развој на граѓанско општество на национално ниво. И тоа го правите преку понуда на професионални обуки, консултации, едукација и имплементација на проекти. Моето прашање до вас ќе биде конкретно. Дали како организација сте биле вклучени во решавање на проблемот на овие лица? И уште едно, дали истражувањата на терен и собраните информации помагаат да се најде начин како системски да се реши овој проблем? Благодарам. Благодарам. Благодарам, колешке. Имате 3 минути време за одговор, господине Демировски. Благодарам многу. Нашата организација директно нема водено процес за решавање на проблемот на ваквите лица. Во суштина, ние работевме инцидентно како организација која е базирана во заедницата, со канцеларијата во општина Шуторизари, и ние имавме евидентирано случаеви за кои постапувавме, се трудевме да најдеме решение. Од таму знаеме дека проблемот не се решава врз база на тој закон, затоа што не нуди решение законот. Не сме имале, да речем, конкретни активности системски, но врз база на нашата работа, ние секојдневно се соочувавме со такви предмети, случаеви. Еден од тој случај беше и Тони Сали, кој на некој начин и он беше лидер за водење на ова активност, да не речам. Иако беше млад, беше премногу амбициозен и многу помагаше во организацијата, особено на идентификување на таквите лица и постапување за решавање на тие лица. Ние помогнавме во уписот на лицата во и пријавување на јавните повици, но се уште нема никакво соодветно решение, за жал. Благодарам. Имате уште едно прашање до вас, ке го постави пратеничката Ангелинка Петкова. Повелете, колешке. Благодарам, председателка. Почитувани представници на институциите, на граѓанските организации, почитуван господин Себахин Демировски. Како програмски директор на граѓанската организација Ромски ресурсен центар, сигурно од вашиот исказ веќе се виде дека добро ја познавате проблематиката на неевидентираните лица. Непоседувањето на лични документи е сериозен проблем и познато ми е дека повеќето од овие лица навистина живеат во голема сиромаштија, маргинализирани и дискриминирани се во секојдневниот живот. Дополнително е тоа што не можат да ги остварат своите основни права, социјални и економски права. Најголемата пандемија со COVID-19, за жал, тие ја поминаа без никаква здравствена заштита. Законот за неевидентирани лица кој требаше да го реши овој проблем излезе дека е неприменлив. Од истражувањето на Народниот правобранител имаме податоци дека до април 2022 година вкупниот број на неевидентирани лица е 723, од кои повеќе од половината се до 18 годишна возраст. Но од овие бројки, од оваа бројка, само 234 поднеле барање до управата за упис во посебната матична книга на родени. Од страна на управата биле издадени 196 решенија за упис во оваа посебна матична книга. Констатацијата на Народниот правобранител е сепак недоволната информираност на лицата за начинот на поднесување на барање и недоволната обученост на овластените лица при прием на барањето. Вработените во институциите треба да знаат дека сепак се работи за необразовани луѓе кои не знаат да потполнат барање и се неписмени. Затоа, како мој предлог би било со секое такво лице кое што е необразовано да има придружник со него и на тој начин, мислам така, некако би било замислено да одат заедно до управата
за матична евиденција и на тој начин да им се помогне на овие лица. Имам три прашања до вас. Зошто, најпрво, зошто толку малку луѓе поднеле официјално барање за евиденција во посебната матична книга на родени? На кој начин вие како организација ги информирате лицата кои се без идентитет да поднесат барање за евиденција? И дали во досегашното искуство сте придружувале некое лице без идентитет до управата за водење матични книги како прва институција за отпочнување на постапката? Благодарам. Благодарам и јас, колешке. Имате три минути за одговор, господине Демировски, повелете. Благодарам. Зошто толку малку лица? Имаше организирана акција во рамки на проекти финансирани од Европска Унија, каде што се мобилизираше, се мобилизираа постоечките локални структури кои работеа на ова прашање заедно со невладиниот сектор и сите дадоа некој придонес. Имаше некоја бројка која кружеше помеѓу извештај и непотврдени податоци и така натака, на многу поголем број на неевидентирани лица. На крај, се што можеше да се идентификува во тој временски рок, се идентификува околу 700 лица. Не дека нема уште, има и поголем број, но јас би кажал едно, во третирањето на ова прашање не треба да се дадат временски рокови. Затоа што тој проблем може да се реши и да се решава се до негово исцрпување до последниот неевидентиран граѓан. Во временски рокови, како што беше идентификацијата на лицата на терен, вие се ограничувате да идентификувате одредена бројка на луѓе. Второ, во јавниот повик за пријавување, вие ги ограничувате луѓето да се пријават. И на тој начин, ние не ги исцрпивме максимално реалната ситуација на терен. Тука е клучниот проблем зошто толку малку лица. Има повеќе, но тоа не е официјална бројка. Официјална бројка со која располагаме се тие 697 и нешто. На кој начин го правевме ние тоа како сдружение на граѓани? Одевме од врата на врата, ние нашите мобилни структури со кои располагавме во повеќе општини, правевме теренски посети, ги идентификувавме тие лица, имаме постоечка датабаза која ја развивме околу 120 идентификувани лица кои не се евидентирани во системот, во 4-5 општини. И на тој начин ние придонесовме во идентификувањето на овие лица. Дали сме помагале во придружба на лицата до институциите? Да. Имаме некаде околу 20 лица кои се придружувани, кои биле во процес на решавање, односно на пријавување и постапка за идентификување, односно евидентирање во системот. На тој начин сме помогнали и тоа од ресурси со кои располага Сдруженијето без дополнителни проекти и такви работи.